Точно пред една година, за прв пат во етерот почна да зрачи сигналот на Телевизија Нова. Нов медиум со големи амбиции и јасна цел. Преку поинаква програмска понуда да бидеме единствени и препознатливи. Иако нови, немавме време за тест период, создававме тим кој професионално одговори на предизвиците кои се исправија пред нас минатата година. А ги имаше многу, како во земјата, така и во светот. Телевизија Нова секогаш беше на местото на настанот. Со директно линковско вклучување, точни, брзи и проверени информации. Секогаш пред сите, и можам да кажам преку професионалното информирање, Телевизија Нова го создаде својот бренд на препознатливост и оствари енормен раст на гледаност. Преку својот препознатлив стил на презентирање на информациите, Телевизија Нова успеа да создаде медиум по светски стандарди. И на тоа сум особено горд. Тука не застануваме. Значи, затоа што вистинските предизвици допрва доаѓаат. Успехот кој што го постигнавме изминатава година само ја зголемува нашата одговорност како медиум на дадената доверба од страна на гледачите, а воедно нам ни претставува и дополнителна мотивација. Високите критериуми на ваквиот начин на информирање остануваат наша обврска, се со цел да го оправдаме епитетот на независен, професионален и информативен медиум. Продолжуваме да ја остваруваме нашата цел преку бројни и иновативни содржини, со постојано следење на светските стандарди и норми, да ја задржиме позицијата за чие освојување изминатата година вложивме исклучителен напор и енергија. Зад нас стои успешно завршена година, а во иднина сигурен сум дека ќе зборуваме за успешно реализирани соработки на Телевизија Нова на регионално ниво и за креирање на телевизиски програми со светски продукциски квалитет. Сигурен сум, доколку кон реализирањето на новите цели пристапиме со истата доза на мотивација, која што не движеше изминатава година, дека секоја наредна година ќе имаме уште поуспешна приказна. Ова се моите, чинам и вашите, но најважно од се, тоа се очекувањата на нашите гледачи. Нека ни е честит првиот роденден, Телевизија Нова. Благодарам.